Pozdrav počitovani gledači na Televizija 3, emituvame vesti. Prvata informacija posvetuваме на денешната седница на Советот на Обштината Девер. Советот на Обштината Девер, под раговодство на председателот Башки Машкули, ја одржа 20-тата редовна седница. Денеска Советот на Обштината Девер ја одржа својата 20-та редовна седница. На седницата сојузниците покрај другото гласа за програмата за уредување на градежното земјиште во општината Девар во 2019 година, како и изменети дополнувањата за изработка на програмата за урбанистички планови и урбанистичка документација на територијата на општината Девар во 2019 година. Посебно внимание на седницата беше посветено на завршната сметка на буџетот на општината Девар за минатата година, како и завршна сметка на јавното комунално претпријатие Стандар за минатата година. Советниците ја усвоија програмата за одржување на комуналната хигиена во општината. Општинска информација пренесуваме во наредните информативни емисии. Националниот парк Маврово реализираше обука за рано откривање на пожари. Станува збор за проект кој е мощно значаен за Националниот парк Маврово. На територијата на Националниот парк Маврово се одржа обука на дел од вработените од парко како дел од активностите кои се предвидени во рамките на проектот Напредни системи за превенција и рано откривање на шумските пожари. Проектот Напредни системи за превенција и рано откривање на шумски пожари е финансиран во рамките на повикот за програмата за цивилна заштита 2016. Главната цел на проектот е развивање на напредни концепти за системите за рано откривање на шумски пожари со интегрирани мрежи на сензори и мобилни технологии, дронови за собирање, стекнување и анализа на податоци, што ќе овозможи подобрување на процентот на откривање на пожари во областите од висок степен на важност. Системот ќе овозможи еден развој и имплементација на различни методологии во почетната фаза на предупредувањето, локализација и организација на противпожарните тимови и тактики за спречување на природни несреќи. Обуката се состоеше од теоретски и практичен дел, каде што во теоретскиот дел од страна на предавачите беше презентирано софтверското решение на системот за рана детекција на пожари, неговите оперативни функции како вработени од паркот да пристапат до него и да ги превзема релевантните информации. Вработените беа запознаени со типовите карактеристиките на беспилотните летала, дронови и нивна примена во секојдневниот живот како и примена на истите во работата во Националниот парк Маврово. Управувањето на дроновите беше предвидено во практичниот дел од обуката, каде учесниците има можност да ги управуваат истите, при што се стекна со значајно искуство за работа, карактеристиките и големите можности кои може да се применат во секојдневната работа на паркот, посебно во раната превенција на пожари. Треба да се истакне дека со овој проект капацитетот на паркот се значително зајакнати преку примената на овој систем, кој засека е предвиден. На само еден дел од паркот ќе извлече значајни заклучоци за примената на современата технологија со борбата со шумските пожари и успешноста на овој проект ќе придонесе инсталирање на истите или слични технологии на територијата на целиот парк. Следи сега на информација о активностите на Управата за јавни приходи Канцеларија во Девар. Именно од првите луѓе во ова управа во Девар добивме информација во врска со се она што значи потреба, што треба да стори граѓанинот според најновиот систем на е-пријава кој за прв пат стартуваше ова година во нашава земја. Раководител на Канцеларијата на Управата за јавни приходи во Девар, Беким Ѓочи, информираше дека во нашава земја од ова година се применува новиот начин, кој е електронски начин на доставување на пријави за остварени приходи. Во изјавата за Телевизија 3, тој информира за начин на собирање по електронски пат на приходите на граѓаните. Управата за јавни приходи апелираше до граѓаните, правни и физички лица што остваруваат приходи од земјата или странство, да се регистрираат во системот ЕПДД даноци најкасно до 31 декември 2018 година. Тоа имало обврска. Тоа го сторија и отприлика бројот е што се регистрира во системот ЕПДД даноци 3371. Дали сте задоволни од ова? Да. Сите тие што земат плата и усваруваат други приходи од земјата или од странство треба. И пензионерите што освен пензија имат и други приходи, и треба да се регистрираат и тоа го направија. Бројката, ви реков, е отприлика 3371. А сега, че земате некои други активности? Управата за јавни приходи, после ова, до даношните обврзници, ќе им достава годишна даношна пријава,
ќе биде пополнета. Обврзни, данушните обврзници за остварените доходи за претходната година, данушните обврзници треба најкасно до 30 април. Ние као УИОП треба до 30 април да им поднесеме данушна пријава. Тие треба да одговарат тоа и до 31 мај данушните обврзници треба да го потврдат точноста. Дали е се борисо годинешна данушна пријава или не. Да се обратат преку на системот ЕПД до данци или да се обратат до канцелариите за управа за јавни приходи. После тоа, данушните обврзници за остварениот доход за ланска година, за 2018 пример, треба ова, која ќе се утврди дека е се е точно, ворет, треба до 31 мај да го платат. Со овие информации што ги изнесе раководител Беким Ѓочи, фактички се дават објаснувања како треба да делуваат граѓаните кои примиле приходи во однос на обврските кон управата за јавни приходи. На последниот конкурс на Министерството за земјоделие, шумарство и стопанство за доделување на државно земјиште на концесија, станува збор за плодно државно земјиште, се доделени 5 хектари, тврдат во единицата на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство во Дебар. На последниот конкурс што го објави Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство на Република Северна Македонија во општина Дебар, се доделени 5 хектари плодно земјиште. Според вршител на должност, началник на единицата на Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство Арбе Муладоути, доделените површини на земјиште овозможуваат развој на сточарството. Министерството за земјоделство како институција го раководи со значи издавањето на земјоделското земјиште кое е во собственост на Република Македонија, кое е во регионот на Дебар и Центар Жупа, располага негде со околу 300 ектари државно земјоделско земјиште, која согласно со законот, со јавни огласи се дават на закуп. Во 2018 го имавме задниот ваков јавен оглас и на кој конкурира од регионот, конкурира само, на жалост, само тројца заинтересирани лица, кои во зедоа значи под закуп вкупна површина околу 5 хектари земјоделско земјиште, квалитетно земјоделско земјиште кое се обработува и кое е наменета за претежно за подигање на посеви со фуражната култура луцерка за собствените потреби. Се работи за сточари, признати сточари во регионот на Дебар, кои стварно имат потреба за производство на ваков вид на исхрана за нивните стада. Владоте, ве молам, колкави се површините до сега што се издадени од почетокот до сега со концесија на нашиот регион? Значи, Министерството за земјоделство до денешниот ден, почнувајќи од 2011 година, има издадено околу 140 хектари државно земјоделско земјиште, кое се обработува за начинот на обработка на ова земјоделско земјиште, секој закупопримач, да и викаме, донесува до подрачната единичка годишен извештај за тоа што имат работено во земјоделското земјиште кое е дадено со закуп. За сите неправилности, за сите она што не ги исполнува, Министерството за земјоделство земат значи мерки преку Државниот инспекторат за земјоделство и во случај да не се реализира тоа што е предвидено во бизнис планата, значи Министерството презема и санкции. Во изминатите години доделените хектари на плодно земјиште се користат коректно, а врз оние што добија концесија има и контроли, наведува Муладоути. Земјиштето под концесија видно помогна во развоја на земјоделието и сточарството. Во согласно со законските обврски, сега објавуваме информација во врска со се она што знаци податоци за собственичката структура на Телевизија 3. Согласно член 15 од Законот за медиуми, Трговско радио дифузно друштво Телевизија 3, ДОЕЛ Скопје, ги објавува следниве податоци. Собственик на ТРД Телевизија 3, ДОЕЛ Скопје, е Виктор Серафимов, со место и на престој, во улица Битолска, број 12 Скопје, и учествува во основната главина 100%, кој го стекнал на 8.5.2018 година. Одговорен уредник на ТРД Телевизија 3, ДОЕЛ Скопје, е Кенан Мимидиновски.
Во 2018 година, 100% од приходите се остварени од реклами. Бе тоа информациите од нашиот регион, сега информации од нашава земја. Собранието на Република Северна Македонија во рамки на 94-та седница усвои повеќе закони кои председателот Ѓорги Иванов одби да ги подпише и ги врати назад до пратениците, меѓу кои законите за електронски комуникации, за ОТА и за данокот на додадената вредност. Пратениците без дебата како закони во трето читање ги изгласа и законите за изменување и дополнување на законот за едношалтерски системи за водење на трговски регистар и регистар на други правни лица за продажба и давање под закуп на деловни згради и деловни простори на Република Македонија, за слободен пристап до информации од јавен карактер и за безбедност на сообраќај на патиштата. Заменик председател на Собранието Горан Мисовски информира дека согласно информацијата од председател на Република Северна Македонија, со кој го информира Собранието дека одлучил да не ги подпишува указите за повеќе закони, Собранието овие закони ги разгледува како закони во фаза на трето читање. Согласно член 75 став 2, Собранието повторно го разгледува законот и доколку го освои со мнозинство гласови во вкупниот број. Пратеници, председателот е обврзан да го подпише указот, истакна Мисовски. Собранието на Северна Македонија денеска во рамки на 93-та седница со двотретинско мнозинство го усвои законот за влада и законот за организација и работа на органите на државната управа, со што се отвора патот на новото Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците. Законот што помина во второто читање предвидува трансформирање на секретаријатот за спроведување на рамковниот договор во ново Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците. Потребата за прераснување на секретаријатот во Министерството, според предлагачите, произлегла од тоа што рамковниот договор бил веќе надминат и од и сега ќе се работи на неговата имплементација. Сите надлежности на секретаријатот се пресликани во Министерството, но додадени се и нови. Целосно искористување на потенцијалот и практична работа, како и голем број млади невработени лица кои немаат практично искуство, одреден период да реализира практична работа, за да станат по-конкурентни, за полесно да може да се вклучат на пазарот на труд, треба да овозможи законот за практиканство што денеска го усвои собранието во рамки на 93-та седница. Земјотресот што утрово во 7 часот и 40 минути го потресе северниот дел на Грција со јачина од 3,9 степени, според Рихтер, беше почувствуван во Иво Македонија, најмногу ги вознемери жителите на Прилеп и Охрид. Земјотресот бил 42 км југозападно од Демиркапија и на 5 км далабочина. Вчера земјотресот соседна Албанија со јачина од 5,2 степени беше почувствуван и во Македонија. Граѓаните во северозападна Македонија го почувствуваа потресот. Почитувани гледачи, беа тоа вестите на телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на вести. Пријатно.